Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акцијски контроли во областа на сообраќајот. На територијата на Карпош изречени се 176 мерки, меѓу кои 24 за возење без возачка дозвола, 15 за нерегистрирани возила, 6 санкции за неносење заштитна маска. Засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови, апелираме до граѓаните да ги почитуваат максимално сообраќајните правила и прописи за да имаме подобра и посигурна безбедност во сообраќајот.